7 часа и 44 минути, време е за првиот разговор кој што го посветуваме на настанот кој што ќе се случува денес утре, во петок и во сабота, буквално на целата планета. Настанот утре се случува во Македонија, насловена како глобална забава, како организатори се потпишуваат Македонска куќа и првата детска амбасада во светот Меѓаши. Како наш соговорник го имаме представникот од првата детска амбасада во светот Меѓаши, господинот Жарко ЗМИJANАЦ. Добро утро и добро недојдовте. Добро утро. И сега кажав само глобална забава 2013, од мене толку сите останати информации ги очекуваме од вас, нешто што за прв пат се случува на Македонија. Да, значи ваков настан од ваков размер за прв пат се случува во Македонија и имаме голема чест да бидеме дел од организаторите на овој настан, заедно со Македонска куќа. Значи, големината на настанот може да се објасни преку 120 градови широм светот во кои ќе земе учество овој настан и 360 организации и домакини на овој настан и 360 илјади познати и влијателни личности кои ќе присуствуваат на овој настан широм светот. Познатите влијателните личности ќе ги имаме на забавите широм светот, секако и дел од нашите познати задолжително треба да кажат да на поканите кои што им ги упативте за утрешниот настан. Кажат дека настанот се случува во Македонска куќа, како сето тоа е замислено и што представува истиот? Значи настанот ќе се одржи во четврток утре во 20 часот во националниот ресторан Македонска куќа. Предвидена е богата музичка програма, традиционални јадења, традиционална македонска музика, пред се чест ние исто и што доктор Драган Дутовски, заштитен артист на УНЕСКО, ќе биде еден од тие што ќе биде дел од музичката програма. По него ќе има една група, еден оркестар со македонски традиционални носи, инструменти и очекуваме една голема и убава забава за овој ден. Достојно да ја представиме Македонија, очекуваме голем број на гости, значи има капацитет од 100 до 150 гости. Тие што се уште не најавиле свое присуство, ги советувам да го најават побрзо, со цел да имаме значи увид на гостите кои ќе бидат присутни. За да има место за секого нешто. Да има и место, да. На овој настан ќе бидат доделени благодарници, значи секој што ќе присуствува ќе добие благодарница. Препорачана цена за овој настан е 1200 денари. Значи во светот, во Лондон, поточно глобалната забава, имаат други предвидени цени, меѓутоа во Македонија тоа го сметаме дека 1200 денари е една разумна цена со која и граѓанската организација Megjashi ќе има дел за своите активности и ќе може да се изорганизира од секој аспект овој настан. Што значи дека 1200 денари се билето за да присуствувате на забавата? Значи нема да биде тоа билет, тоа ќе биде донирање во касичка од Megjashi на самиот влез во националниот ресторан Македонска куќа. Во Лондон тоа го имаат предвидено поинаку, како што кажав. Значи предвидено е секој присутен да донира онолку колку што вреди еден час од неговото работно време. Да, тоа таму ги имаат. Така предвидено, ние тука се решивме дека поедноставно ќе биде со тие 1200 денари најава. Да, ако одевте по принципот на луѓето од Лондон, тогаш многу помалку пари ќе требаше да остават во касичката, затоа што далеко еден час на македонскиот работник чини 1200 денари, за жал. Да. Сега, значи, 1200 денари се задолжителни за сите присутни, меѓутоа не значи дека некој кој што сака да донира повеќе не може да го стори истото. Така, тоа е препорачена влезе. Почетно, така. Так. Значи, очекувано е секој што ќе присуства на настанот да донира 1200 денари, пожелба и повеќе. На овој настан ќе имаме изложено уметнички слики, бидејќи сметавме дека ќе бидат ќе влезат во еден убав концепт заедно со традицијата, македонската храна, музика, убаво ќе биде уметноста да се вклучи, со што овие уметнички дела исто така ќе бидат на продажба. Секој љубител на уметнички дела може да ги види, значи ќе бидат изложени 20 до 30 уметнички дела од познати уметници од Македонија и тоа е уште еден може да ги купите, така? Да, тоа е уште еден начин на кој ќе се обидеме да прибереме средства за нашите директни сервиси за помош и активности. Да, токму тоа беше моето следно прашање, со средствата кои што ќе се соберат, што ќе се прави? Значи со средствата тие ќе бидат наменети за нашите директни сервиси. Megjashi функционира веќе 21 година и значи има карактеристични директни сервиси за помош како што е дневниот центар за деца кои не одат на училиште и SOS телефонот како и бесплатна правна поддршка.
Значи, овие сервиси функционираат без разлика дали има средства за нивно функционирање, дали се проектно поддржани или не. Ние, како знаеме, успеваме да генерираме приходи со помош на граѓаните, со помош на големи бизнес компании кои ни помагаат во тоа. Така да најголем дел од овие средства ќе идат за тоа. Меѓутоа исто така и за активности на Мегјаши, како што се промоција на односот родител-дете, тоест подсетување на родителите за важноста на тој однос, потоа за борбата против педофилија. Така, сите оние активности што се дел од вашето секојдневие. Оно што ме интересира, рековте дека видни личности на секаде во светот, во сите тие бројни забави кои што ќе се организираат паралелно, кого се поканивте од Македонија? Од Македонија имаме покането, значи, амбасади, амбасадори, министри, познати личности, уметници, писатели, глумци, спортисти, значи голем круг на луѓе, преку 500 покани имаме пратено. Очекуваме голема посетеност, како што кажав. Се надевам дека граѓаните ќе ја препознаат важноста на овој настан. Значи, настанот ќе се одржи, како што кажав, во преку 120 градови во светот, преку 360.000 познати и влијателни личности ќе бидат присутни на овој настан, со што очекувам дека и во Македонија ќе дадеме една добра слика на нашето општество, на филантропијата, на хуманоста во Македонија. Која секогаш сме имали тоа како. Точно така. Ви благодарам многу, ЗМИЖАНАЦ, за гостувањето. Ви посакувам успешна забава и нека слушне светот за тоа како ние знаеме да организираме нешто кога треба да се соберат пари кои што ќе бидат наменети првенствено за најмилите и најдрагите, тоа се секако децата, преку активностите кои што ги спроведува Мегјаши. Ви посакувам убав ден. И јас исто ви благодарам на поканата. Во продолжение одиме со вториот блок на реклами, а сите оние кои што не го слушна првото моје обраќање кога почне емисијата, во 8 часот во нашето студио го очекуваме господинот Маријан Ристевски, градоначалник на Прилеп, зборуваме за Пиофест 2013, а во 8:30 го очекуваме нашата македонска гордост, човекот преку кој што се идентификува македонскиот спорт, Кирил Лазаров, кој што не само што ќе дојде, ќе раскажува за неговиот договор со Барселона и книгата 7, туку ќе има можност и да подари дел од својата книга на оние кои што ќе имаат среќа први да не добијат. Одиме со реклами.